Администрација без плати, неможност за плаќање на сметки, стопирани тендери и проекти, неодговорени граѓански барања. Ова се само дел од проблемите со кои од 15 мај можат да се соочат општините. Имено, за една недела мандатот на градоначалниците и општинските совети истекува и тие повеќе нема да имаат никакви ингеренции. Ќе значи ли тоа дека општините ќе се соочат со комплетна блокада на работата? Две решенија се можни. Првото решение е владата да назначи повереници на кои ќе им ја предадеме да ја водат општината до наредните избори. И втората варијанта е да Собранието на Република Македонија донесе дополнување и измени на Законот за локална самоуправа, каде ќе дефинира продолжување на мандатот на актуелните градоначалници до следните избори. Според Изборниот законик, Собранието е единствена надлежна институција која може да распише избори или да одлучи за продолжување на мандат. Дали со моменталната политичка состојба во државата, такво нешто воопшто е можно? Очекуваме дека ќе најдат политичките партии на ниво на држава решение на ова прашање и до првата половина на месец мај ќе, до кога според закон ни завршува мандатот, ќе се изнајде решение да се продолжи оваа агонија во која што се наоѓа целокупниот политички систем. На темата локални избори во среда треба да се изјаснат и уставните судии. Одлуката треба да се донесе бргу, зашто време за тоа има само уште 7 дена.